Нестабилните откупни цени и лошите временски услови го десеткуваа производството на бостан во Струмичко. Секоја година се сѐ помали површините засадени со познатите струмички лубеници. На пазарот на големо во Струмичко Колешино, производителите со трактори полни лубеници чекаат да најдат трговци да им го продадат родот. Велат дека откупот почнал добро, имало извоз, но сега во екот на бербата стасало производството и во околните земји, па интересот е намален. Па, до сега не беше лошо. А сега малку се заглави. Нема откуп. Причината веќе пазарот се презаситија и нема потрошња на пазарот. Бостан излезе повеќе и таа е причината. Иначе да се разреде малку, ден-два да стопираме, да не береме, друго ќе е работа. По колку имате садено, еве вие? Зависи. Има по 7-8 декари има. За каде се извезуваше главно досега? За Бугарија, за Полска, Чешка, за секаде. За Србија извези се доста. Цената, да кажам, прему лани не е полоша цена таа година. Лани беше 10 динари многу време, а таа година од 10 динари, дан беше након 6 динари, 7. Таа цена. Која цена ви исплаќа, на пример, да биде просек? За просек ли? Просек 10 динари, па најземеделите ние сме у минус. Несигурниот пласман честопати ги демотивира земјоделците да ги осигуруваат посевите. Но тоа пак е проблем кога поради временски непогоди ќе се уништи посевот. Тогаш нема ниту род, ниту одштета. Јасно, не, јасно, катастрофа. Катастрофа, градот ништо. Катастрофа, ништо. Тоа е проблемот со бостанот, што не се знае. Да, времето, спокојно. Јас не сум задоволен воопшто. Ама здравје да има. Колку остана, колку тони успеавте да наберете? Да набереме ништо. Според проценките на Министерството за земјоделство, во Струмичко секоја година се садат околу 1000 хектари бостан.